Врнежливото време повторно предизвика одрони на патиштата во источниот регион. Од Македонија пат информираа дека екипите се постојано на терен и се работи на расчистување, но одроните се повторуваат. Раководителот Влатко Цонески апелира возачите да бидат внимателни и да не ја потценуваат состојбата на патиштата. Се препорачува прилагодување на брзината и задолжително следење на сообраќајната сигнализација. Безбедноста на патот, вели, зависи од вниманието на секој учесник во сообраќајот. Со оглед на временските услови, врнежите кои се од синоќешните часови, што продолжи во утринските часови, одрони имаме на сите патни правци што се подложни на одрони, што добро ги знаеме, значи, екипи имаме на секаде на теренот, се чистат редовно, меѓутоа и редовно паѓаат, така да кажеме, и ќе мора да се обрне повеќе внимание на возењето, да се поштува временските услови и моменталната ситуација на патот. За сигнализацијата тоа веќе мора што мора, меѓутоа и тоа треба да се поштува за да не доаѓа до несакани последици. Особено алармантен е патниот правец село Истибања — Македонска Каменица, рече раководителот Цонески. Потенцираше дека одрони има и на патниот правец Делчево — Берово, како и Виница — Берово, но нови одрони има и кон граничниот премин Делчево. Особено алармантно оди село Истибања до Делчево. Во тој дел е најлошиот дел, како и секогаш. Супер. Имаме од Делчево према Берово, од Виница према Берово и ситни, ама ги има и од Делчево до граничен премин. Инаку, раководителот Цонески понатаму предупредува возачите да бидат внимателни и да ги почитуваат сообраќајните правила, со цел да не дојде до несакани последици. Потенцираше дека екипите постојано чистат на терен, но претпазливоста останува важна на овие патни правци.